ајде Тино, многу ми се допаѓа кога вака ќе почнете. Ајде Тино, некако ми е многу мотивирачки, ви благодарам. Режија, намасте. Гази, може ваква најава? Оке? Добро, тука се може и таа слобода многу ми се допаѓа. Морам да признаам дека дојдеа 30 минути кога јас лично ќе уживам, бидејќи ова е единственото време во текот на денот кога телефонот ми е на silent, кога не е со мене, кога едноставно целосно можам да се насочам на оно што во моментот го правам, а тоа е супер разговорите со денешните гости. Денес имам чест да разговарам со една скопска легенда, доколку кажам име и презиме како Тони Апостолович, веројатно и нема да ви текне за кого станува збор, бидејќи обично со презимето не го насловуваме, но ако ви кажам Тони Шоу, тогаш сигурно веќе добро го знаете. Рокер во душа, кој што знае да отсвири народно на некои приватни веселби, ама за компарацијата околу тие работи ќе го прашам во текот на интервјуто, секогаш максимално културен, професионалец би рекол и пред се вистински музичар. Кој знае колку свирки настапи години наназад низ главниот град ги имал, но денеска е тука со плюс причина и повод, тоа е неговата нова песна и видео кој што зборува за заљубување на прв поглед. Бидејќи во помлади години, ќе го прашам и на оваа тема, ама се поред, Тони Шоу повели во студио. Тони Апостолович, знаеш дека доколку, само да не правим на грб, доколку би ми рекле Тони Апостолович, нема да знам дека си ти Тони, колку луѓе те знаат како Тони Апостолович? Па, родителите. Само дие? Дебетската фамилија и кругот на луѓе, така да, тој никнейм Тони Шоу што го носам е 19-20 година, така да... И јубилеј уште малко. Па, едната година, пројат ќе биде јубилеј 20 години. Мора да биде некој добро шоу повели седнеси. Ќе биде. Драго ми. Како си? Благодарам на поканата. Јас сум одличен и поздрав до гледачите на 21 и еве однапред да се заблагодарам стално што одвојувате простор за нас. Оваа емисија, освен што промовира лични приказни, многу млади таленти, секогаш е тука за вистинските легенди, звездите, не само од музиката генерално, а тебе би те сместил во сите овие категории, бидејќи навистина си легенда. Се чувствуваш така кога се движиш низ градот? Па, не, јас сум еден обичен, секојдневен човек кој се занимава од љубов. Никакви потреби, нели, не ти се случило тоа, него ете си ја засекал таа работа, ти станала професија, значи го правиш пред се од љубов, па ти станала и професија и така да среќен сум со тоа и... Те препознава во Скопје полица, бидејќи легенда си? Фала ти за убавите зборови, па ја нешто посебно така не се чувствувам како легенда, меѓутоа дека ме познаат, мислам, е тоа да кажам. Тоа е факт. Тоа е факт, да, тоа е факт. Да. Ипак, мислам, си пораснал. Новија улици, повие кафани, повие клубови, кафичи, така да луѓето те препознават, нели? А твојата асоциација кој ќе сетнат е за нешто позитивно, за нешто, за некој убав момент, за веселба, за прослава, за некој сеќавање, бе се после, да кажем, овие години и пол-две, нели, затворени без работа. Нели, па ќе се сетнеш, па ќе ти пише, баш сега кој идев навака на вашата телевизија, се сретнав со еден човек кој се неа видено, можда во тој клуб пеев таму 2014-15 тие две сезони, он беше диџеј, да си го познам Боби, диџеј Боби. И после толку години се среќаме и као воопште да немало прекин, тоа мислам таа да кажам, тие спомени овој, да. Значи као да сме се гледале редовно, значи овие 5 години, 6-7, ништо не ни фали, иако има една долга пауза. Така да горд сум со тоа, значи сум правил само добри работи, валјда, наверојатно. Што ме препознава така? Зошто Тони Шоу? Мислам дека не сум те прашал. Па, не памтам, пошто може си ме прашал, ама, дали? Многу интервјуа се кој да памти. Така. Овај, тоа ми остана, како да кажам, кога почнав да работам, нели завршија, тој се малце поназад, јам завршија причата со бендови, нели, све се скрати, не знам таму што све се испослучува, и почнавме да работиме скратени бендови, нешто, двојки, тројки, и као, јас и почнав да си правам некоја своја приказна и почнавме да настапуваме случајно као Тони Шоу бенд. Тоа, значи, ти кажам, 99-та, 2000-та.
И таа прича не траеше многу долго, а јас секако си имав визија еден ден да си почнам соло кариера. И за кратко време, ја планот свој си го остварив, почнав да работам така. И не се представував така, меѓутоа, за една година Ник Немот сам се залепи за мене, значи кој то не е овој Тони Шоу, така некако, и така остана, и јас си го носам гордо. Мислам, нема ништо лошо, убав синониме за нешто позитивно, добро. А има ли нешто подобро од Шоу? А и тогаш, тоа време, баш милениумски излезе и како да се изразам, као тој термин излезе на светско ниво, као све беше нешто Шоу. Така да нема ништо лошо, напротив, има добро и јас си го прифатив и така, ве си го носам 19 години. Планираш нешто кариера за јубилејната година од Тони Шоу? Па, би бил задоволен. Ке беше интересно ако беше оваа година, бидејќи година на двојката. Зависи така, уште така тоа да се поклопеше. Па добро се. Ама нема врска, може во 23-та. Ние се трудиме многу, нели, све да постигнеме, меѓутоа, еве ја ќе кажам, ја бев многу продуктивен, еве сега се пофалам, нели. Не треба се фали човек, ама ја се пофалам, еве, дека бев многу продуктивен, па мислам најпродуктивен до сега. Значи снимив 6 песни, снимив 2 спота, 5 или 6 кавери. Значи, и кога можеше се работи по нешто и подработував, меѓутоа кога не можеше бев продуктивен, така да и денешната причина зашто сум гостен, ете да испромовирам нова песна и нов спот. Така да, у тој поглед, значи, повеќе недостасува живите свирки и а иначе работата се собрало со овие години искуство, знаење, желби. И така да би бил најсрекен ако наредната година бар успеам да го издадам албумот. Така. Многу ме интересира што прават пеачите на кои што пеењето им е работа. Односно, немаат други активности во период кога нема настапи. Тоа се вика професионалец, човек кој живе за музика и од музика, нели? И од музика. Како се живе од музика во период кога нема каде да се настапува? Дали ова се навистина тешки периоди кога едноставно гледаш да најдеш некој излез? Па ја мислам дека, еве, ќе бидам искрен како што сум обично, значи потешки моменти до сега немало. Ја мислам дека ова е 20-тина години, нели? Да, ова се па и поназад да се вратиме, кога сме биле во некој посекно време, значи потешки од овие 2 години, мислам дека ајде сега да не биде, јас се жалам не за мене, него за сите, меѓутоа пошто е прашањето за нашава професија и за нашата дејност, еве страдата наша да кажам, беше многу тешко. Пардон, се извинувам. Беше многу тешко, фала тие настапи, фала тие контакти, комуникации, километража со луѓе. Мислам, еве вака да кажам, нескромно, еден убав живот. Е сега тоа е едниот дел од проблемот, вториот дел е од проблемот финансискиот дел, нели? Ипак на крајот денот треба да се преживее. Меѓутоа и тука има некој си бекап, да кажам, еве, ја покри тоа што сум интерпретатор, изведувач, музичар, свирач. Јас сум и автор. Така да си имам свои дела, нали, некаде учествувам како текстописец. Како текстописец, негде сум како композитор, негде аранжер, негде продуцент. Така да, е како и ова до сега што го направив, не седев попусто, не седев џабе. Нешто изработив дури еве и тоа да кажам за други колеги. Така да, на некој начин ќе стигнат и малце, не знам дали ова за пошироката јавност тоа се вика тантиеми, значи хонорари на авторски права. Тоа нешто ќе стигне, нешто ќе изработиш, нешто ќе, да кажам, ете, ќе продаеш некое дело, ќе наплатиш нешто. Тоа се некои, да кажам, некои си суми кои се секојдневни и обични, меѓутоа те одржуваат у живот и ти дават волја да продолжиш со надеж дека и ова еден ден ќе застани, како еве сега, сега што му го гледаме, крајот веќе, така да. Еден крај, нов почеток и така натаму, но тоа е што е, за многу работи, за жал, ние ситните не можеме да одлучуваме, ама веруваме во подобро утре на крајот денот. Ме интересира, кога си има тој финансиски притисок, уште малку на тема, ве посадиме со полава, кога си има тој финансиски притисок, колку влијае на креативноста? Бидејќи ова не е фабрика. Ова не е дека Тони ќе почне во 8 да пишува текст или песна и дека до 16 часот ќе се откуца и ќе заврши со работниот ден. Ова е на крајот денот креатива и инспирација која што, нели, генерално треба да бидеш опуштен и релаксиран. Многу и сега, кога прашање си има овај другиот притисок, финансискиот притисок,
без финансии, па многу работи не може да се направат. Так. Како се сносе со таа креативност? Еве, конкретно во целиот овој период. Многу ти во прашањето, благодарам. Признаде, кој е најобато прашање да се? Благодарам, зашто ова е едно од најискрените прашања, секогаш за тебе, кое допира баш у сршта на овие години и пол-две, да кажам. Што, ајде пак, да не биде јак кукам или нешто, као зборам за себе. Зборам општо за сите, меѓутоа за нашава дејност, нели, финансискиот дел значи нели многу. Прво, научен си на активности. Активностите и тие настапи и патувања носат нели финансиски бенефит од кој си живееш лагодно и тоа е тоа. Нема што да менјаш, само дури се трудиш да се надградиш и да го дигнеш нивото и не знам и цена и бројноста на настапи да ги прошиш хоризонтите едноставно. Ти од кој од овие два профили на луѓе кои што ги спомена би се сместил? Па ја би се сместил у онаа категорија на уметници кои работат по сенсот. Значи, финансиите се добри, окей, све тоа, меѓутоа да ги оставиме на страна, зашто креативноста, нели рековме, не трпи рокови и не трпи некои си, не знам, рамки, како што кажа ти, мораш ти да го направиш тоа од 8 до 16 или... Доаѓа моменти, да, доаѓа моменти, кај што, пример, немаш никаква инспирација. Правиш нешто, стануеш са, бајле, слушаш, гледаш што си напод, не чини ништо. Така да... Нема работа тој ден. Да, значи, ништо, не се брке друга работа, ништо. Дека има моменти кај што доаѓа некој наплив, а фала му на Господ, тете, као што рековме овие години и пол-две, така малце полабаво, нели? Се насобрало многу материјал, многу искуство, па дури ја кажам и многу и желби, а доволно слободно време, па на некој начин си ја најдов среќата, дај сега да не седам туку така, ќе си изработам бар ова што се собрало се, и за тоа кажа, бе, снимив толку песни, снимив спотови, снимив кавери, направив за други колеги нешто, така да... Ама се согласуваш дека сето ова се лични перцепции и начини на гледање так, на работите? Токму, бе, така, токму мислам дека многу мене и се откажа и од музики, и од останати. Големе бројат. Нели, веројатно, тука е карактер на човекот кога си под притисок и кога се случуваат работи кои што не се во твој прилог, ама ако ги гледаш не работи мог... кои што сакаш да ги гледаш, не, а немаш никаква да мог да ги контролираш, да ги абсолютно, смениш. Абсолютно. Значи, на таа тема би кажал, значи, лично, тоа е лична одлука и не би можел да кажам вака колективно за мојата фела. Ипак ќе го ставиме како лична одлука, еве ти како што спомна, ќе се надоврзам, многу од нашите колеги дигнаа раце од типот еве се среќаваме сега после нели години и пол две. Значи брат, не можам, ја овој се запослив, не знам, не ме интересира више музика, овика пробувам да свирам, да пеам, значи испаднав од шема. И такви коментари нели што се многу нормални за било кој тип на работа која позираш толку долг период. Меѓутоа ја би рекол, ако нешто доволно го сакаш, значи си го потрошил животот у една работа, мислам дека па малце треба и ние да ја вратиме на музиката, се издржавме малце па да се вратиме и ние. А сега да го вратиме тркалото, па музиката што ни пружила у животот, нели уметноста, па сме опознали убави луѓе, па сме прошетале убави места, сме се запознале со убави луѓе, сме заработиле убаво, мислам. Зашто не ги спомне некои убавите страни се? Најме дека е лошо, тешко ни е на сите. Ама ќе биде подобро. Ама ќе биде подобро, се најлесно е дај да застанеме сите и тоа е тоа. Така да мислам дека е лично до карактерот е и ја мислам дека што и да е, не би ја остил, да кажам, мојава професија или музиката или естрадата, од причина што толку многу ти дала да те задолжила да стварно треба да испочитуваш до крај. Ама и тоа е посебна љубов. Е па таа е таа љубов што еве пример нема зборови како да ја опишеш. И ми е драго пример кога ќе видам од постариве колеги да кажам и од мене и по стаж и по возраст кога ќе се сретнеме кога ќе споделиме спомени од тоа нели некој си по среќно време пред све ова да се случи. Уште се луѓето со жар, со желба, па дај тоа ние направиме песна, па ако ти треба нешто бараме, па ќе направиме аранжманче, па дој ќе снимаме кај мене. Значи луѓе кои веќе покажале, докажале, оставиле длабок печат на нашата естрада и сега кога се уште они имаат желба и жар и љубов да ве работат музиката, што да кажам еве за помладиве, за да не биде ова, никој не сакам да навредам, меѓутоа ја таа категорија би ги нарекол
Па без засека која дејност е, дали е у естрада, дали е у вашава работа. Значи, тоа се пролазници кои мислат дека ова, не знам, лесна работа, easy money, или што ја знам, дека сум ја најубав, најмлад, сите ме сакат мене, имам најголеми хитови. И после 2-3 години сваќа дека ствари не се врти светот околу нив. Значи, ти треба да дадеш прво за да земеш. И дека не се станува ни музичар, ни водител, ни банкар. Си прв, ни последен. Така е. Ако ќе поминеш некој стаж, пардон, пак 20 или 30 години, кој ќе остиш некој печат, кој ќе остиш, не знам, песни, спотови, фестивали, па како што спомнати, па да те препознаат луѓето по, не знам, на улица, ете. Така, така. Еве да се пофалам и ја, еве влево по социјални мрежи, може да е смешно стварно. И нека е смешно, нека се спрати. Ти си од онаа друга генерација кога тие работи не постоеле, кога не се работело на тој принцип. Ама ми се допаѓа ова, обично вика, нели, доколку не се прилагодуваш на времето, ќе те снема. Така. Така што, нели, мора да се сноси со сите тие. Па, порано може би не сте имале толку многу можности за онлайн работа со музика. Сега може да работите и на странски проекти, нели, без разлика што в Македонија. Многу јака работа. Да. Многу јака работа. Евра, долари, знаеш. Пример, но еве, ти што спомна пример. Правиш ствар, му пушташ трака, дали Америка што спомна ти, Австралија или Словенија. Може истовремено да свирите, а да сте на така, тоа е една придобивка на 21-век која е бесценета секоја чест, значи, стварно вреди, меѓутоа и овие, ајде да кажам, социјални мрежи помагаат, меѓутоа и тие помагаат еве до некаде за некој маркетинг. Знаеме дека маркетингот е стварно многу јака алатка и сите треба да ја користиме и стварно е добра, меѓутоа и таа алатка е добра до тука. Од тука натака кога се качиш на стејџот, значи ни мајка ти ни татко ти никој што ти помогне. Така. А имаш Инстаграм и Фейсбук? Не, Фейсбук не Инстаграм. Професионално ми го водат. Тони Шоу? Тони Шоу МК. Тони Шоу МК, фолоу, лайк и сите останати работи. Да не го заборавиме видеото за кое што си меѓу другото денес. И само тука да кажам дека Инста профилот ми е исти како YouTube каналот, Тони Шоу МК. Значи тоа е све од спакувано е таму. Тоа е се така убаво. Да. Па работа со професионалци, браво, така да патија на некои работи, јас сум се уште нов во тоа. Така да се надам дека ќе дојдат и придобивките за некој си време. Ништо не е залудно и се плюс и плюс и плюс. Да видиме што мислиш на тема Прва љубов преку музичко видео. Ова е најновото видео и песна на Тони Шоу. Не може да се изнаправиме муавет со тебе. Секогаш има стварно многу суштина во муабетите, малку и за видеото, иако не е класично интервју, па нема да имаме музичко интервју, но како так и да е, една нова песна, пак би рекол рок, тоа мислам дека так ти си се рокер во душа и тоа е тоа. Да. Љубов на прв поглед. Интересно е во овие години со една ваква песна, знаеш, некако... Па прво и да го кажеш, тоа е тешко као млад човек. Секој малце се срами, се крие од тоа. Да, посебно од 21 век, уво кажа. Меѓутоа, доаѓа моменти, нели, пак ќе кажам, на искуство, на одлежаност. И ти доаѓа, имаш наплив од еден куп теми, кои, нели, треба да ги преточиш у песна. Музиката и текстот е мој, аранжманот е на Драган Ристовски, Дереда Медија, овој пратечки Сара Пројковска, одсвиревме, одпеавме, супер спакувавме прича, е сега темата љубов на прв поглед, ја го ставив тој наслов. Ја ја правев песната, мислев дека е така. Еве сега слушам по радијава и по колегиве, никој не ја вика така. Како ја вика? Баш ми е гале за се. И... Значи, има моменти кај што... Значи, овде има суштена промоција, на баш ми е гале за се. Ти не можеш да предвидиш, мислам, моите видувања се тие. Еве, сум ги преточил до 3,5 минути. Ама, мислењето на публиката или на колегите или на пошироката јавност, они ќе се ја кажат на свој начин. Нели има еден куп песни кои се викаат вака, а сите ги препознаваат онака, по друго име. Така влага у перцепција на публиката, така да. Важно е да се слуша на крај ден, нели насловот и не па, баш нешто. Певлива, позитивна, весела песна, рокабили како да кажам. Супер, ја сум уствари тоа, така да еве гледате кога доаѓам на интервју или као гостин во емисија, се трудам да видам колку, нели толку, пошто
Јас сум роден у Скопје, тој е мој скопски сленг, е преточен и музика, јас знам така да се изразувам. Значи, ја сакам да се потрудам литературно, се тоа, малце сум смешен и боље си останам свој ваков како што сум. И тоа е автентично, и диалектите се богатство на јазикот, и так. Тука е неоспорно. Што мислиш за Охригјани, ме интереси? За Охригјани? Па неам ништо лошо, еве да ја. Значи, имам многу пријатели, многу другари. Баш прошлиот пут ме прашати за баш за Охрид и ти спомнав меѓу другото викам сите зборови во Охрид завршуваат на Т, само еден не завршува на Т. А то е ТОС. ТОС. Така да, си имам долги години пријатели, имам доста свирено, пеено и по Охрид, и приватни забави, така. И по локалите. Ама призна има друг шме градот, со езерото. Па самата вода прави друга приказна. Апсолутно. Плюс природата, што ја дал Господ, и па, третор, карактерот на стариот град. И стариот град, значи тука се не навлагам човечки фактор, значи зборам тоа што го има, што е дадено од Господ таа убавина. И се еве да не бидам толку, меѓутоа ќе бидам прецизен, ваќе сум информиран колку денови годината толку цркви. Така е, така. Значи тоа е неслучајно македонскиот Ерусалим. Значи кога доаѓаат луѓе од цел свет, значи не зборам од Балкан, од Европа, од цел свет, доаѓаат таму да дојдат и да видат таа убавина и сега ја и Тино, ако кажем, абе, знаеш, Охрид се ова. Не. Значи, дај малце да бидеме поискрени, поотворени така и да ги отвориме хоризонтите. И може да се насмееме на тема Охригјани и Скопјани, бидејќи се сериозно стереотипни так муабети, карактерот на човекот нема никаква врска со градот, положбата на... Па колку имам наоста другари Охригјани што се Скопје? Еве. Така, еве, ке почнемо от тебе. Ама гледаш како поени добивам за Охрид одма. Оп, ке си прашам гостинка. Така, и сега ке се врати Мирона со К-15, знаеш. Ти текну од времето, од нивите шоуа, која беше за Охригјани темата. Као Охригјани, нели? Па, викао, дови Охригјани, значи, стварно, него многу ги има у Скопје, нели? Многу. Вика, шо смириш така, вика, па ти се Охригјани си, а, вика, 3 години сум Скопје, више. Не знам, вика. Се нашалиме, малце, да, така. Свој рачун. Нема врска, ја мислам дека тоа исто лично видување на работите. Човек си е човек, без разлика. Абсолютно. Или е дали човек, или не човек. Така, не, дали е од Дебар, или од Л.А., или од, не знам, од било каде, од Амстердам. Значи, имаш окей, луѓе, што не се окей. Е, долно бојата на косата, очите, тука би се разликуваме. Така, музички, стилски се разликуваме, нели, некои има вакви желби. Различностите се добри во секој случај, се друго би било досадно. Имам уште минутка-две. Многу ме интересира, мислам дека до сега те немам прашано на тема, ва каков татко си? Убаво прашање, меѓутоа, ново прашање, јако одговорам, не би било објективно, треба моите деца да ги прашаш. Сега знам дека тоа ќе ми го кажеш, ама од твоја страна, вака гледано... Па јас се трудам максимално да бидам не добар татко, него најдобар. Ми делува значи дека тоа? Си многу кул татко, отворен, дека значи, може да ти пристапат другарски за разговор. Поддршка максимално добиваат у свет, дури некој пат имам проблеми со сопругата, од типот као па све им пушташ. Значи, јас сум така воспитан и растен сум у таква фамилија, значи и моите мене ми усадиле таа некоја слобода на изразување, на живење, на делување, на значи да се пронајдам во животот. Јас се пронајдов, исто тоа го сакам за своите деца како еден добар родител. Што треба да се инвестира у нив, што треба да им се помогне и да им се даде слобода. И они на крај ќе ти вратат и со љубов, и со успех, и со све. И пак кој е најстекен родителот, нели? Така да. Нема поубаво нешто тоа, нели? Тука знаеш дали си успел или не си успел. А најубав показател на успехот се делата на децата. Така, јас сум среќен родител на 2 ќерки. Едната више ја знаеш, едната више ја знаеш, малата, мислам малата. Така што може би ќе проложи по твои патеки. Па го носи генот, талентирана е страшно. Меѓутоа, нели, пошто си има свој правец, играше едно 5-6 години во денс една група, голем креативец е, уметник е, талентиран е музички. Ако успеам да ја натерам летос, како не е у школа, нели, која не е толку со активности, која е послободна, да сними нешто, сакам да пуштам еден кавер, два да испее, да видам, да ја кажам само дека колку она може, колку ја гледам, колку има у неа. Значи, ја не ја терам да се занимава со ова. Значи, меѓутоа, ја гледам дека она има талент, а можам да го проценам тоа, си го знам детето. Кога знам за други, па за своето дете да не збориме, нели? Меѓутоа, пошто нас има други некои филмови у животот, само би сакал
еднаш кај еве, ајде, пробај, види, слушти, па ти ако ти се допадне, јас сум тука. Ми се допаѓа овој начин на работа со децата. Ти благодарам многу за гостувањето. Верувал или не, 30 минути ни поминаа. Пролета. Секогаш има многу да се зборува со тебе, ама за други ве приказниве некоја следна прилика. Благодарам уште еднаш и пак ќе се заблагодарам за ваша куќа Телевизија 21 што стално одвојува просто за нас уметниците во ова тешки времиња. Благодарност до тебе, до цела екипа и да се гледаме за убави работи. Така, мислам дека поубава одјава од ова и не можеше да има, да не должи многу водител, веќе ви е досаден секојдневно на телевизија. Се гледаме, чувајте се и ширете позитивна енергија.